Te molam, ne me ostali. Nema da se sluči pak. Еве, ке бидам со тебе цело време. Ке се гледаме почесто. Еве, ветувам. Ветувам дека повеќе нема да исчезна. Те молам. Те молам за уште една шанса. Ало, Каши. Ало. Ме слушаш? Ало. Ало. Ме слушаш? Ало. За одлична врска, потребна ти е одлична мрежа. Префрли се на најдобриот постпејд и зборувај опуштено на одлична мобилна мрежа. One. Секаде заедно.